Кај 70-годишен пациент денеска на Клиниката за травматологија е направена успешна операција на тешки заболувања на рабетниот столб со систем за навигација, начин на операција што дава сигурност при операцијата со нула грешка при оперативното лекување, фиксација. Првиот човек на Клиниката за травматологија Игор Мерџановски објаснува дека овој систем е демо верзија и ќе остане извесно време за лекување на рабетниот столб. Операцијата трае многу кратко, затоа што сè е под навигација и нема губење на време за, нели, пронаоѓање на, ете, некои места кои што се недостапни за ова. Исто така, од туморската патологија е многу битна оваа навигација. Има можности за додатоци, роботски раки, значи роботоника да се уфрли во системот. Најнови софтвери има, сè во сè влегуваме во мапата на светските центри за спинална хирургија. Со овој систем клиниката влегува во мапата на светските центри за лекување на рабетниот столб и ваквата опрема е потребна бидејќи ќе направи подобрување во начинот на хируршките зафати и компликациите во операциите. Ќе се надоврзам на директорот на Фондот за здравство, доктор Сашо Клековски, кој што имаше во блиска минато изјава дека многу апарати се купени и стојат во депоа или во подруми, како што кажа, не се употребливи, стари се, немаат заменски делови. Ние сега воведуваме некоја нова пракса, се надевам дека ќе биде пракса, да апаратите кои што треба да се купат во нашава земја се од највисок ранг, најнови и претходно да ги ние употребиме овие апарати. Многу значајно е што на оваа интервенција присуствувале и хирурзи од Клиниката за неврохирургија, но и специјализанти кои ќе добијат на клиниката едукација.